Жители на Каменичка Мошница не сакаат да плаќаат радиодифузна такса. Според нив, радиодифузната такса ги става во нерамноправна положба жителите на селото, бидејќи во селото со 850 жители радиодифузна такса плаќаат само неколку семејства. А само плаќаме три-четворица у цело село. И са јас тража да се ослободиме три-четворица, а не да плаќаме само поединци. Па бидејќи се ослободени, оти е погранично место. Тоа го донесоа на парламент 94-ти, 5-та некаде година тамо, тие години. А знам дека во Македонска Каменица може и 50% не плаќа, никој не им зима. А дојде на мене, оти знае дека сам пензионер, ќе дојде, ќе ми земе парите на сметката. Жителите во Ракав имаат уште причини зошто да не плаќаат радиодифузна такса. Плаќам кабелска телевизија, која плаќам 350 денара. Нека одбие на кабелската тие пари, зашто ми ги зима на мен? А ја не гледам македонска телевизија, еден цртан филм нема да црта. Немаме ништо посебно од македонска телевизија, ништо. До сега да има дојдено МТВ тука у источниот дел на Македонија, што сме најзагрозени, а сите поборачки тражат и сите даноци. Овие луѓе очекуваат надлежните да ја преиспитаат одлуката кој треба, а кој не треба да плаќа радиодифузна такса и што треба граѓаните од руралните средини во Источна Македонија да добиваат за платеното од јавниот сервис. Надлежните за наплата на радиодифузната такса од УJП потенцираа дека регистерот за наплата на оваа јавна давачка го изготвува МРТВ, па незадоволните треба кај нив да се обратат. Инаку, според законските одредби, од плаќање радиодифузна такса се ослободени само подрачјата каде нема покриеност со сигналот или лица со оштетен вид и слух.